Рационалност и ефикасност во решавање на проблемите на граѓаните. Ова е основниот постулат во потпишаниот договор за соработка помеѓу Штипската и Карбинската општина. Па дефинитивно, една од причините е токму тоа, рационализација на трошоците, зголемување на продуктивноста и ефикасноста. Па да, апсолутно. Секоја меѓуопштинска соработка или институционална соработка е на некој начин рационализација на трошоците и можност за поефикасно решавање на одредени проблеми. Најавеното повисоко ниво на квалитет во работата на општините ќе се огледа во исполнување на превземаните обврски од нив. Поддршка преку човечки ресурси, преку јакнење на капацитетите на двете општини. Нормално дека општина Штип е поголема општина која што располага со повеќе кадар кој што може да помогне во различни ситуации на општина Карбинци со човечки ресурси во делот на урбанизмот, во делот на образованието. Се работи за договор со кој што ќе соработуваме во делот на инспекциските служби, во делот на урбанизамот и во делот на проценители за данок на имот. Она што за нас е од големо значење е дека овие кадри кои што ќе ни бидат на располагање од општина Штип, ние ги тука немаме за можност за решавање на проблемите. Согласно на ова, за проблемите чие решение досега општина Карбинци го немаше, сега е миното. А тоа се: Па конкретно во делот на животната средина, во делот на, би рекол, комуналните инспекции и практично се што е поврзано со секојдневието на населението, во делот на инспекциски служби, контроли и можност за воспоставување на еден ред, би рекол, во нашето население. Развојот на двете општини зависи од човечкиот кадар, од поддршката во урбанизмот, развојот на инфраструктурата, поддршката во образованието. Соработката е со интенција за нејзино понатамошно продлабочување и во останатите сфери на интерес на граѓаните од двете соседни општини.